Со екипи од вработени во достопанство Брегалнице деновиве на терен низ населените места работи на склучување на договорите за престојната наводнителна сезона. Секој вторник се користи пазарниот ден во Облешево заради непосреден контакт со водокорисниците, на кој на тој начин им се помага да не направат непотребни трошоци, а представници на предпријатието во одредени денови ги посетуваат населените места каде се врши подпишувањето на договорите. Засека таквата пракса функционира мошне добро и на задоволство на двете страни. Меѓутоа, земјоделците се повеќе ги загрижува долготрајниот сушен период, кој драстично ги намали водотеците и не овозможува соодветно полнење на акумулациите за наводнителната сезона. Дотолку повеќе што и метеоролозите најавуваат дека февруари ќе биде со скромни врнежи, кои нема значително да ја подобрат хидролошката состојба. Сето тоа продонесува акумулацијата Калиманци да се полни бавно, без шанса да се наполни до средината на април, а доколку резервите вода бидат под очекуваните, тогаш логично е прикроење на сидбениот план да се применуваат се поригорозни рестрикции. Може би, токму неповолната хидролошка ситуација, ќе ги натера земјоделците пролетната сеидба да ја започнат што порано со цел да се зафатат протечните води, а да се зачуваат акумулираните резерви.